Тобто 19 буде місяць по текстильній індустрії як роботник. Яка ситуація з текстильними роботниками? Я имам работено 19 години у конфекција, од кои само 13 се платени со пенсиско инвалидско осигурување. За сите овие години работење с конфекциите сме соочени со многу неправилности при работа, како нарушување на основните работнички права, па дури и човекови права, дискриминација, мобинг на работно место и ред други работи. За жал, надлежните органи или институции се неми на некои наши поплаки, и ако има некои поплаки до трудови инспекторат или до некои други надлежни органи, обавезно ќе бидеме кажени кај газдата дека сме пријавиле некои нерегуларности и може да следува бракање од работа. Условите за работа на самиот почеток беа многу полоши, зимно време немавме соодветно затоплување, летно време исто така не беа климатизирани просториите, несоодветни услови за менза или за трпезарија. Јадењето се го ние носиме, храната се е наша, не ни плаќат хранарина. Моментално имаме добри услови за доручек. На самите почетоци, жените, мислам дека и уште во некои конфекции, јадат надвор. Па има секакви услови на кршење на работнички права, со работното време, со прековремените саати. Работиме обавезно повеќе од 40 часа, обавезно 48 часа. Имало ситуации кога работиме и по 60 саати неделно. Сега тие работи се доста намалени, последните неколку години, последните 2-3 години. Исто прековремените саати не ни се исплакат како прековремени, како дел од нормална работа. Годишен одмор, не знаевме со години што е тоа годишен одмор. Последните неколку години исто имаме 4 дена работни годишен одмор. Обично го дават од 1 август, тука влева и 2 август, и викендо, така да имаме негде околу 4 работни дена као годишен одмор. А меѓувреме они се изготват решение за годишен одмор, веќе подпишани у наше име, некој ги подпишал, ја имам лично видено таков договор за решение, мислам, за годишен одмор, дека сме користили годишен одмор како пропишано со закон. Тие тамо нивни сменоводители или шефови се взимат за право многу пати, многу често да не вреѓат, дека не сме ги заработили ни лево, ни солта, него ли нешто повеќе. Нормите се исто така многу големи. Од самиот почеток, пошто ја работам многу години у конфекција, нормите се континуирано качуват, за да можат да имат оправдување дека не заработуваме повеќе пари. И секогаш кога ќе се побунеме за плата, нивниот одговор е дека ние не ја заработуваме таа плата, дека секогаш платата ни е дотирана. Таа плата по нормиран учинок иде на нив у прилог, затоа што они нормите се ги качуваат како и одговара на нив. Ние затоа што со теко на годините имаме добиено на брзина, на квалитет, на квантитет, и тоа и се иде у прилог на нив, одговара и нормите ги качуваат. И ако речеш дека платата ти е мала, пошто се нормите секогаш се наголи и наголи идат, вика ти не ја заработуваш ни таа плата, ние секогаш ве дотираме. Истата приказна, сите овие години ја слушам. Е, тука ќе ти биде пуштена на трансакцијската сметка, а ќе бидеш приморан да ги вратиш тие пари назад во фабриката. Исто така сакам да нагласам дека јас како сам
Немаме никакво подобрување за платите. Реч со години е истата плата, максимум до 12.000. За жал има жени што уште взимат и по 7 и по 8.000 плата. Има доста уште непријавени работници што работат со години. Има случаеви кога платата ти е испод минималецо, утврден со закон. Минималец. Ако ти е испод тај минималец, жена мајка, многу тешко се справува во денешно време со мојата плата. Имам две деца кои се веќе на факултет. Благодарение на моите родители, со нивна помош, некако успевам да излези редовен тај месец на работа. За на крај, моите деца, за жал, не знаат ни дојден, каде, ни Охрид, не се заминати на одмор, не се заминати на екскурзии. Само за најосновните потреби, дури не можеме да ги задоволиме со мојата плата. Буквално речи си, уште и за леп да тргам. Исто така, имат уведена некоја си редовност при работа, што не ја исплатуват уплатата, а може да намалат, да скинат таа редовност, кога нема да бидеш редовен, кога нема да иш еден ден на работа, макар и оправдано. Така да тогаш платата е испод